Праводалинците од месец мај ќе може да се запишуваат електронски, односно родителите со пополнување на апликација ќе го изберат училиштето во кое ќе се запише детето, а потоа ќе ги прикачат сите потребни документи и ќе ги испратат на увид. Ова денеска го објасни советничката за образование во општина Кочани Лилјана Арсова. Писот оваа година ќе биде електронски, односно со пријава на апликација која што ќе овозможи Министерството за образование и наука. Согласно тоа, родителите се должни да се пријават таму на сите ученици, односно дечиња, што се родени во 2015 година. Со оваа мерка за дигитализација ќе се намали метежот во училиштата, а секако училиштата ќе бидат мобилни и секој кој што ќе има проблем во делот на електронскиот упис ќе може да се опрати. Ке може да се обрати до службите. Колку некој не може да го искористи овој услов, училиштата ќе бидат мобилни, добивајќи ги списоците од Министерство за внатрешни работи, од два сектора, со тоа што ќе имаме целосна контрола на тоа дека сите деца ќе бидат повикани за да можат, доколку не аплицираат родителите, за да се јават на упис за оваа учебна година. За конкретниот број на праводелници кои се евидентирани на територијата на општина Кочани, се уште се чекаат официални податоци од секторот за информации при МВР.